Бегството на Блерим Рамадани и други затвореници од затворите е тема на денешните јавни обраќања од партиските штабови на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. За нив врелата тема и обвинувања изгледаат вака. Се докажа дека не станува збор за бегство на Блерим Рамадани, туку организирано ослободување и пренесување на Косово од страна на високи функционери на МВР и други институции. Основното јавно обвинителство не смее да молчи и мора итно да соопшти дека започнува истрага. Доколку Основното јавно обвинителство ова не го направи во најкус рок, ќе сметаме дека застанува на страна на МВР и го прикрива овој скандал. Што чека Основното јавно обвинителство? Треба веднаш да реагира и за тоа да ја информира јавноста. Прашуваме дали се штитат нарачателите на оваа партиско-полициска операција. Христијан Мицкоски вчера во скандалозна изјава, наместо да побара одговорност и внатрешна истрага за случајот, тој тврдеше дека СДСМ шири лага. Го прашуваме, како Мицкоски без истрага и без ниту една информација од МВР за тоа како избегал Рамадани, тврди дека СДСМ лаже? Ова не значи ништо друго, освен негов очаен обид да го забошоти случајот. СДС да каже дали еден од приведените за убиството кај Мавровка го пуштиле да избега од затвор за да им работи за избори. За да го скријат ова, расфрдаат ли пердови? ЕК, еден од приведените за убиството кај Мавровка, избегал од Идризово на 15 април 2024 година, три недели пред парламентарните избори. СДС да каже дали го пуштиле од затвор сега веќе приведениот за убиство со цел партиски да го ангажираат. Дали СДС расфрлаше пердови и правеше сценарија рамни на научна фантастика за бегство на Блерим Рамадани, кои исто тие го овозможија за да го сокрие ова? Срамота е на кое дереџе се симна СДС. Прикрива приведени за убиство и спасува судија измеќар на ДУИ како Пајазит Пајазити. Од СДС да кажат и да не молчат. Хаосот и безредието се плод на неспособноста и криминалот на СДС.